Тоби измина тите 4 години, направивме три капитални ремонти на трите блокови поединечно, делот на турбинскиот дел и на генераторскиот. Предходно беа направени модернизација на блок 2 и блок 3 во делот на котловите. Со оваквиот начин на одржување и режим на работа, сметам дека РЕК Битола е подготвена да го издржи товарот на енергетската криза во периодот кој што престоја, тоа е грејната сезона. Блок 2 е постојано во режим на работа и она што треба и следува сега во наредниот период е да се стави во функција блок 3. Зошто во екот на грејната сезона сега дури во последен момент се обидуваме да обезбедиме мазут, газ? Што се однесува до природниот газ, одлуката беше да набавиме само за првите 15 дена од грејната сезона, односно за втората половина од октомври, природен газ, затоа што цените во октомври месец веќе имаат надолна линија на берзите. Доколку склучевме договор пред месец дена или повеќе, цените беа двојно или тројно повисоки од сегашните цени, така да ќе направивме штета или штетен договор или ќе го штетевме буџетот на државата и на компанијата за повеќе милиони. Се донесе одлука да се либерализира пазарот на природен газ. Се има впечаток дека како Мак Петро да го држите на стендбај. Имате некакви предрасуди во однос на рускиот газ? Ние имаме потреба од природен газ кој што ќе биде со пониска цена и ќе биде прифатлива за производство и на електрична енергија и за топлинска енергија, без разлика од каде што дојде. Знаете дека во Европа најголем дел од природниот газ кој што се уште се испорачува од Русија.